По 72 години откако светот го победи најголемото зло, фашизмот, говорот на омраза повторно се врати на голема врата меѓу луѓето. Секогаш ќе биде присутен, меѓутоа во некои периоди помалку, во некои периоди е поинтензивен, а јас се плашам дека живееме сега во актуелност кај што говорот на омраза е особено нагласен. Говорот на омраза и подемот на национализмот е евидентен во сите општества, но нивните последици најмногу се чувствуваат во мали општества како нашето. Оценувајќи ја моменталната состојба во државата, дел од социолозите со следнава констатација. Во Македонија се случи нешто што јас би рекла дека се случува насекаде во светот, особено во мали општества, кај што една група посака Македонија да ја врати назад, да направи средновековно општество во кое што ќе важат средновековните принципи на регулирање на односите, и чинам дека тоа беше основната причина за она дистанцирање, конфликт во рамките на македонската заедница. Инаку денешниот ден се одбележува како ден на победата над фашизмот и го означува денот кога фашистичка Германија потпишала капитулација. За време на Втората светска војна, светот даде 57 милиони жртви, од кои 25 000 се борци и цивили од Македонија. Македонските војски се вклучија во таа антифашистичка коалиција како мала војска, но на непријателот му задава многу тешки удари, кои не беа за поценување. Присетувајќи се на овие настани, не можеа да не се присетиме на нашите борци, кои дадао своите животи за ова победа, а тоа се во прв ред народните херои. Официјално фашизмот исчезна со завршувањето на Втората светска војна, но се поинтензивно почнаа да се шири така наречениот неонацизам, чија идеологија се стреми кон обновување на национал-социализмот и создавање на Четвртиот рајх. Потврда за тоа се се поголемиот број екстремно десни партии кои се активен дел од политичката сцена.